Точно на 23. февруари беше одржан и првиот Тумба Фест во Куманово. Прв фестивал на шеговини песни и нешто што е дел од нашата традиција, нешто што може би токму еден ваков фестивал, едно вакво фестивалско презентирање и му требаше. Со нас вечерва, за да разговараме околу фестивалот, да ги средиме впечатоците, сега веќе можеме, по фестивалот, е директорот на овој фестивал, комплетен директор и како уметнички директор, Ванчо Михајловски. Добро вечер. Добро вечер на гледачите на 7+3. Добро вечер, Меги. Инаку, повеќе од две децени, новинар и тоа специјалист за народната музика, најмногу така, може би, во Радио Телевизија Куманово, со големо, значи, искуство. Меѓутоа, и човек кој што долго време е присутен на фестивалите, особено ке го споменеме Валандовскиот, да, каде што сте од неговиот почеток во она прес служба, каде што се собираат и дистрибуираат сите информации. Па сега, да ти исправам. Шеф на прес-центрот на Валандово бев во 10-тото јубилејно издание. Меѓутоа, Валандово го следам од неговиот почеток, поточно од вториот фестивал, што значи, зад мене се некако сите валандовски фестивали и тие искуства кои ги стекнав, тие пријателства со композиторите, аранжерите, со пејачите, со луѓето што ги работат фестивалите, еве, во еден момент дојде сето тоа да го направам Тумба Фест во Куманово. Како токму ете да биде тоа фестивал на шеговини песни? Па како? Поврзано со традиција на еден крај. Велат Куманово и кумановчаните многу се шеговаат. Идејата потекна многу одам. Може би уште пред 2-2,5 години, колегата Ванчо Трабунов вели, зошто не направиш една ревија, една променада, или едноставно, дај да снимиме неколку песни на кумановски диалект. Тоа беше почетокот. Меѓутоа, со Блага Петревска и Миле Барбаровски на Охридските трубадури во еден вака неофицијален разговор, ус, она што значи чашка и муабет, дојдовме на идеја, ајде, сите градови имаат фестивали, Куманово е поголем град во Република, па да направиме еден фестивал. Каде ќе го направиме? На Тумба. Како ќе го насловиме? Тумба Фест. И го имавме веќе оваа година. Дали беше тешко сето тоа? Дали беше напорно, да речеме? Веројатно, се си носи, секоја работа си има свои тешкоти и свои нели проблеми. Да. На се мора да се мисли, на крајот на криштата не е мала работа да се организира една таква вечер, ревијално фестивалска вечер, каде што ќе продефилираат 24 интерпретатори, 24 песни ќе бидат слушнати. Па, ете, и тоа дружење... Имавме 7 групи, едно трио, едно тет и 13 солисти. Имаше таму пејачи, интерпретатори квалитетни, веќе на самиот врв на нашата естрада. Имаше и млади нови имиња кои што може би ете чекале вистински момент за да се слушне за нив. Токму така, меѓутоа, верувам дека групите најмногу изненадија. Не би сакал ниту една група да потенцирам една подобра, друга постава. Велам, сите групи кои настапија на овој фестивал, а тие беа 7, сите пријатно изненадија. Не велам дека тоа не беше со солистите или пак со октетот и кумановското трио на браќата Крстевски. Дали ќе се служите со тоа дека таму на тој фестивал може би се слушна и песни кои што не беа толку наменски, може би своето место може да го најдат само поинаков текст на некој друг фестивал? Па вака ќе речем, ние на нашиот конкурс кој го објавивме, добивме околу 40 песни, а 24 требаше да поминат и да бидат презентирани на јавност. Значи, сосем еден мал број. Не знам во што е причината, веројатно тешко име на авторите да творат на тема, која е шеговина тема. Меѓутоа, верувам дека од ова искуство кое го понесовме од овој фестивал, за наредниот, ќе имаме далеку поголем избор на песни. Верувам дека и со некој веќе контактирам, разговарам, велат уште од сега се подготвуваме за наредната фестивалска манифестација, за наредниот фестивал Тумба Фест 96.
Ке говориме уште за самиот фестивал и оно што го понуди тој, меѓутоа сега би сакале да слушнеме нешто од фестивалот и тоа токму од групите кои што рековме дека во случајов пријатно изненадија и на некој начин беа, јаски си речеме вака во свое име, беа на вистина најдобрите. Имавте можност да слушнете нешто, а сега ќе слушнеме една навистина убава, една од најдобрите според мене, баре мене најмногу ми се допадна. Меѓу тие што најмногу ми се допадна, една песна, една приказна за дедото што се обложил со еден со младите момчиња кои ќе фрли камен подалеку и така натаму во рефренот тука некаде вели старо аро коси бели поговорка умно вели кој со ѓавол тикви сади само зијанки извади. Веројатно сте ја слушале песната и имавте можности и сето тоа да го проследите на малите екрени и веќе знаете дека е во прашање групата Чардак. Да ги слушнеме. Да си фрлај
Беше тоа групата Чардак со песната Одмена од Тумба Фест, нели? Ке се сложите дека ова беше една од најдобрите и најпогодените. За мене сите се добри. Дипломатски малку ни одговара директорот. Еве да завршиме со можеби една реченица уште за ваше мислење за она што се понуди на фестивалот. Како квалитет, како дали сте задоволни ваши впечатоци? Веројатно после тоа имаше и одредени реакции од јавност, особено да. Се разбира од музичката јавност, која што е можеби најкомпетентна. Меѓу мора да кажам дека едноставно... Но да не го запоставим и широкиот аудиториум. Сигурно сите критики беа позитивни. А ако се позитивни критиките, задоволството е уште поголемо. Ние реков имавме 24 песни на овој фестивал, можеби 4-5 во наредниве месеци ќе се вртат многу повеќе, ќе бидат хитови. Не би сакал ниту една песна посебно да издвојам, меѓутоа некако во програмите на радиото и на телевизијата тие веќе се издвојуваат. Што значи Тумба Фест ќе донесе сепак некој хит. Дали размислувате за некои промени во самата концепција на фестивалот, да речеме некое проширување, наместо една да има повеќе вечери, да трае два дена или нешто повеќе, или пак евентуално околу наградувањето? Ја мислам дека без награди. Се ќе биде постаро. Тумба 95, Тумба 96. Во една вечер, повторно ревија, без награди. Искуството покажува Искуството покажува дека наградите се забораваат за неколку дена, остануваат песните. Во едно време во кое денеска живееме, мислам, ниту еден фестивал не може да издржи три вечери, од материјална страна говорејќи, така да и наредната наша манифестација, нашата ревија од комунистични песни, од шеговини песни, ќе биде во една ревијална вечер. Ние овој фестивал кој треба да уследи на почетокот, значи на 96-та година, го планираме во истиот термин некаде, крајот на февруари, со тоа што подготовките за фестивалот ќе ги започнеме многу порано. Јас како директор на фестивалата сметам дека ќе останам и понатаму, планирам конкурсот да го објавам некаде во почетокот на јуни. Што значи да има доволно време за сите автори кои сакаат да конкурираат на овој фестивал, да дадат своја песна, да се подготват, а ние да имаме време да го избереме материјалот, да се направат аранжманите и до крајот на годината материјалот да биде снимен, повторно би рекол во студиото М3 на Македонската радиотелевизија на музичката и касетната продукција. И овој материјал се снимаше таму и токму овде можеме да ги видиме двете аудио изданија кои што излегува во продукција на Македонската радиотелевизија, токму на денот на самиот фестивал веќе беа во раците на организаторите, учесниците и така натаму. Токму така, и сакам да изразам посебна благодарност на Македонската радиотелевизија. Фестивал кој првпат се случува, ретко може да влезе на широка врата токму во оваа куќа. А со Тумба Фест тоа се случи. Веројатно имавме добро осмислена програма, добро селектирана фестивалска програма и немаше пречки да влеземе, да го подпишеме договорот со Мелко Медиколнети, генералниот директор на Македонската телевизија. Имавме многу пријатни разговори со неа и наидовме на еден извореден пријам во сите редакции. Што значи посебно во музичката и касетната продукција на Македонската радиотелевизија, каде издадовме еве две касети, тоа е ваше дело да кажам, излегува на денот на одржувањето на фестивалот. Што е исто така за секоја попала? Во недостижното, би рекол, студио во нашата држава М3 и посебна благодарност на сите кои работеа од оркестрот, од оние што работеа непосредно на снимањето на материјалот, тон мајсторот и продуцентот, до пејачите, кои многу совесно ја извршија својата задача. Во секој случај, позитивни искуства кои што и на тамошната соработка ќе ја збогатат само многу повеќе. Па мислам дека така ќе биде. Сега идат нови фестивали, ни доаѓаат Цветници, потоа во Ландово, пак таму ќе се видуваме, ќе разговараме и најмногу ќе говориме како да направиме уште по-квалитетен фестивал на Куманово наредната година. За да живее македонската песна, македонската богата фолклорна ризница да си најде одраз во нешто ново. Во секој случај. Јас мислам дека се горе-долу кажавме, ако нешто остана недоречено. Ако остана нешто недоречено во некоја следна прилика, а ке ги има, веруваме. Најверојатно. Јас искрено ви благодарам што оделивте време вечерва да бидете наш гостин.
Ке се видиме во некоја следна прилика. Секогаш имам време, затоа што сите колеги се ми драги. Благодарам. И затоа ќе сработувам со сите и во Македонската радио телевизија и таму каде што ќе бидам поканет. Не само овде во Скопје, туку и во целата Република. Добро, благодарам.